Власта наместо да оди на предвремени избори, откако пропадна уште едно нивно ветување за почеток на преговорите со Европската унија. Наверојатно, спас за да не се соочат со брза одговорност, ке бараат во локалните избори. По новата шлаканица од Брисел, дека Македонија и натаму нема да започне да преговара со унијата. Граѓаните очекуваат некој да се соочи со вината и да ја превземе одговорноста. Од името го сменивме, за историјата преговараме, а датум не добивме. Делот аналитичарите сметаат дека поваквото фијаско единствено што се очекува е владата да го врати мандатот и да организира предвремени избори. Но за кратко, ке има локални избори и народот ќе го каже своето мислење. Па така владата успева да си купи уште некој месец владеење. Сепак, локалните избори ќе бидат тест за дали народот се согласува или не со политиките на Заев, велат аналитичарите. Доколку немаше сега локални избори, се разбира дека требаше да се очекува владата да се поднесе оставка или дена повторно на нови избори. Што се однесува до самата одговорност, оглед дека имаме локални избори во најесен, односно на крај на октомври, тоа е всушност, би рекол, одлучувачкиот момент кога граѓаните ќе кажат својот став, дали го поддржуваат се ова што се случува изминативе 4 години, особено изминативе година дена, од страна на актуелната влада или не го поддржуваат. Исходот од локалните избори најверојатно ќе биде и причина дали понив ќе се одржат и предвремени парламентарни избори. Во 2019 година, кога Македонија доби своевидно вето од Франција заради новата методологија, тогаш Заев рече дека предлага брзи избори, оти не сме добиле датум. Што го спречува премиерот сега, заедно со локалните избори, да се организираат и предвремени избори? Останува отворено прашање, оти веќе еднаш заради неговото долго неисполнато ветување, излезе на избори. Инаку премиерот Заев и неговата влада низ целото негово владеење неколку пати кажа дека датум сме добиле, но датумот за влез во Европската унија се уште го нема.